Бугарски Левски шкупи за околу 2 часа на националната арена го играат мечот на во Скопје, кој е дел од квалификациите за конференциската лига. Надпреварот се води како од висок ризик, а од утрото има посебни мерки околу националната арена. Во централниот дневник се вклучуваме во живо од фанзоната на бугарските навивачи. Зоран Јаневски е таму. Зоран, каква е атмосферата? Почнали провокациите? Иван, слободно можам да кажам дека има провокации меѓу навивачите на бугарскиот клуб Левски, кои вечерва треба да играат против екипата на Шкупи овде на градскиот стадион во Скопје, односно националната арена Тодор Проевски. Како што можат да забележат и гледачите зад мене, фан зоната на бугарскиот тим е овде под Скопското кале на стариот полигон, каде веќе повеќето од оние кои што планираат да присуствуваат на вечерашниот надпревар се присутни. Можев да забележам дека има околу 100 возила, сите доаѓаат од Бугарија, сите тие имаат бугарски таблици. Според најавите се очекуваат над 1000 навивачи на бугарскиот клуб Левски. Непосредно пред ова линковско вклучување разговарав со нив, тие и провоцираат, меѓутоа и типуваат каков ќе биде исходот од вечерашниот надпревар, па предлагам да ги погледнеме овие изјави. Фудбалерите, да им кажем, че Македонија е българска, тука е българска земја и ще го духате. От клубот ве повика да не провоцирате. Е, не ме провокираме, ние си биеме първо на стадиона, след това и извън стадиона. Ние сме победители на всякъде. Дали на стадиона, дали отвънка, се сме победители. Имаше најави дека ќе се палат знамења. Не вярвам да има подобен тип провокации. Феновете на Левски са доста спокойни като цяло. Левски е! Само Левски е! Левски е! Левски е! Шампион! Аре! Само Левски е! Само Левски е! От клубот ве повикаат да ги бодрите футболерите достойно, без провокации. Да, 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 да. На ами, вярваме, че да, вярваме, че да. Преди години изтърпяхме наказания от, заради фенски прояви. Смятам, че сме си взели полука от това. 1-4. Това ли е резултатът, че го очекувате? Това е. Да, слушнавме директни провокации Зоран од навивачите на Левски со оглед на тоа дека ова се третира како надпреварот висок ризик. Какви се безбедносните мерки? Иван, можам да забележам огромно полициско присуство овде околу националната арена Тодор Проевски, која што ќе се грижи за безбедноста на сите оние кои што ќе бидат дел од вечерашниот надпревар. Фан зоната е целосно изолирана од останатиот дел од главниот град, иако имаше најави дека во 19 часот навивачите ќе се соберат пред споменикот на цар Самуил, тоа не се случи. Тие се наоѓаат овде на фан зоната наспроти градскиот стадион. Инаку за провокациите и од бугарскиот клуб Левски побараа да се воздржат фановите на клубот. Преку својата Facebook страница напишаа: почитувани фанови, ве повикуваме да ја поддржите вашата омилена екипа против Шкупи, која е проалбански тим, без манифестации на расизам и ксенофобија. Покрај тоа што ваквите постапки можат да донесат строги казни од УЕФА, клубот начално ги осудува и прогласува нетрпеливост кон ваквите дури изолирани постапки на поединци. Организаторите на надпреварот забрануваат внесување на монети, запалки и тврди предмети. Подсетуваат дека употребата на пиротехнички средства за време на надпреварот ќе донесе високи казни за клубот. Како што посочуваат и од управата на клубот, можам да забележам дека се заострени безбедносните мерки, па така преку овој пешачки мост, каде го правим ова линковско вклучување, навивачите од Бугарија кои се наоѓаат во фан зоната минуваат низ неколку безбедносни проверки, па така тие не можат да внесат тврди предмети на националната арена Тодор Проевски. Дури доаѓањето на навивачите од Бугарија се одвиваше под посебна рута, па така тие повлегувањето во земјава преку Куманово се движеа на Скопската обиколница низ населбата Визбегово и токму овде под Скопското кале, каде е сместена и нивната фан зона. Иван, како што каже и ти на почетокот, надпреварот е предвиден за 21 часот, па во текот на
надпреварот, ќе може да се забележи дали ќе се реализираат најавите кои ги има од бугарскиот тим за палење на македонското и албанското знаме и дали може би ќе има провокации за земјава од страна на навивачите на бугарскиот тим. Зоран Јаневски во Живо од фанзоната. Благодарам за ова вклучување во Централниот дневник и ги следиме случувањата, секако најновите информации во вечерните вести.